Согласно годишната програма за работа на Здружението на пензионери на Кочани за организирање на пензионерски клубови по населени места во општините кои ги опфаќа Здружението, во сабота во општина Зрновци ќе биде отворен нов пензионерски клуб кој ќе им служи на пензионерите од населените места Зрновци, Мородвис и Видовиште. Клубот заеднички го подготвија општината Зрновци и Здружението на пензионери од Кочани, кои зградата на старата Соколана ја претворија во вистинско место каде што над 1000 пензионери од оваа општина ќе можат да се дружат, да го поминуваат слободното време, да организираат спортски натпревари во шах и домино и секако другарски пензионерски средби. Како што ни изјави претседателот на Здружението на пензионери на Кочани, Ѓорги Серафимов, во сабота во 13 часот во Зрновци ќе се одржи пригодна свеченост на која се очекува да присуствува претседателот на Сојузот на Здруженијата на пензионерите на Македонија, Драги Аргировски, и министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. Ќе биде организирана пригодна програма на која ќе настапи и фолклорната група која работи при Здружението на пензионери Кочани со песни и ора од осоговијата. Пензионерскиот клуб во Зрновци е прв клуб од ваков вид во општината Зрновци, а досега вакви клубови се отворени во Облешево, Оризари и неколку клубови во